Ке бидат ли ова последните 55 дена од владењето на Ковачевски како шеф на владата? Според договорот кој вчера падна на лидерската, парламентарните избори заедно со председателските треба да се одржат на 8 мај, што значи дека 100 дена пред изборите, односно на 28 јануари, Ковачевски, премиерската фотеља, треба да ја напушти и предаде на ДУИ. Иако тој веле дека неговата партија ќе победи на изборите, се поверојатно е дека тој моментално ги живе последните денови како премиер. Оти според анкетите, неговата партија има многу понизок рейтинг од оној на ВМРО-ДПМН, а според некои истражување на мислењето на граѓаните, дури и понизок од оној на интегративците. Најголемата сламка за спас се чини дека Ковачевски ја гледаше во заедничките листи со ДУИ, но и со Алијанса, оти без партијата на Таравари, која сега дел од владината коалиција. Ковачевски и Ахмети би немале ни просто мнозинство. Сепак, по се изгледа како кула од карти се урна надешта дека Таравари би одел со нив на изборите. Алијанса на албанците најавија дека неверојатно сами ќе трчаат. Па така шансите дека СДСМ и ДУИ, дури и да одат заедно на листите за избори, а се поверојатно дека тоа ќе го направат и за председателските, се безмалку нереални дека би можеле пак да формираат влада, а и да добијат председател на државата. Од СДСМ информираа дека е започната иницијатива и отворен повик за формирање на Европски фронт, како и дека започнува постапката за избор на кандидат за председател. Во оваа насока СДСМ ги повикува сите политички субјекти, невладени организации, граѓански здруженија, активисти, сите кои го поддржуваат европскиот пат и иднината на земјата ја гледаат како полноправна членка на Европската унија, да се приклучат во Европскиот фронт. СДСМ подава рака на сите проевропски и прогресивни демократски сили без разлика на етничка или идеолошка разлика. Заеднички настап на председателските избори, но и на парламентарните, најавија од албанската опозиција, односно БЕСА Алтернатива и Демократ движење, додека останатите помали албански партии, како она на Арианит Ходжа и она на Скендера Джип, за сега не се знае каде ќе натажнат. ВМРО-ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија најавија дека председателскиот кандидат ќе го бираат на конвенција и дека веќе имале листа на имиња кои за кој... и дека веќе има листа на имиња за кои се разговара и се мери рейтингот.